Биби и Буби ги учат најмалите. Ориентација. Здраво, другарчиња! Добре дојдовте на уште еден час од Биби и Боби ги учат најмалите. Ајде да се потсетиме што научивме досега. Научивме што се броеви, ги научивме броевите од 1 до 10, а научивме и препознавање на броеви. На пример, знаеме дека во ова купче има четири играчки, а во ова пет. И, многу важно, знаеме дека купчето со пет играчки е поголемо од она со четири, односно дека бројот пет е поголем од бројот четири. И, да, да, како што знаеме и дека бројот четири е помал од бројот пет. А денеска ќе учиме за ориентација на предметите во просторот. Куклата е на столот. А топката е до столот. Автомобилот е под масата. А лустарот е над масата. Хе-хе! Мечето е внатре во кутијата. Но сега мечето е надвор од кутијата. Хеј, видете, другарчиња! Мечето е зад кутијата. А, ама сега е пред кутијата. А роботчето е далеку од нас. Но сега тоа е блиску до нас. Тоа беше сѐ за денеска, другарчиња. Се гледаме повторно во следното видео. Биби и Боби ги учат најмалите. Чао, чао!